Ова утро зборуваме за работничките права, односно адвокатот, мој денешен соговорник Игор Ефремов, ќе ни објасни што доколку дојде до повреда на работното место, покрај сите други права кои ги уживаат работниците, што доколку дојде до повреда и каде треба да се обратат, каде треба да пријават, како оди целата постапка, се зима ли боледување, што понатаму. Добро утро до вас. Добро утро и на вас, добро утро на вашите гледачи. Имале ли воопшто, Игор, таков случај да биде некој повредан на работно место и да не знае нели што понатаму треба да прави, не ги знае своите права, па да побара адвокат за да му објасни, па и да го води целиот тој случај? И дали воопшто не е потребен адвокат? Да, таквите предмети за жал се почесто се поактуелни по судовите, од причина што има се повеќе работници, градежни работници кои извршуваат активности надвор на терен и кои што за жал ризикот за повреда на работно место е се поголем. Значи во таков случај кога станува збор за работници кои што извршуваат, особено извршуваат работни обврски надвор од седиштето на компанијата, односно не са во канцелариите, туку на терен, истите најпрво мора да бидат осигурени во осигурителни компании од повреда на работно место. Задолжително мора да имаат заштитна опрема која што мора да ја носат за време на извршување на работните обврски, а во случај на повредување на работното место од страна на работникот, во тој случај задолжително треба да биде известен од страна на собственикот на компанијата, мора да биде известен трудов инспекторат, мора да биде известена осигурителната компанија, да се направи записник, да се земе изјава од вработениот, како и да се земе изјава од негови колеги кои биле таму на место на случајот, да, сведоци за опишување на настанот и за правилно утврдување на вистинската фактичка состојба. Односно, ова значи дека во случај на повреда на работникот мора правилно да се утврди дали настанувањето на повреда е по негова вина, тоа е односно дали самиот допринел, а од страна на работодавачот биле преземени сите мерки за заштита од повреда, или пак е настаната повреда за време на работниот однос, иако биле преземени сите мерки, но сепак повредата настанала кога работникот извршувајќи работни задачи со целокупна заштитна опрема сепак успел да се повреди на работното место. Во таков случај работодавачот е тој кој што најпрво мора и да го извести инспекторатот, мора да го упати на понатамошно болничко лекување работникот и работникот е должен да отвори боледување согласно медицинските извештаи, а работодавачот е оној кој што има обврска во колку се утврди дека е сторена повредата на работното место, да му е исплати да му е надомести нематериалната, па дури и материјалната штета која ќе би имал работникот за случувањето на незгодата. Утврдувањето на нематериална штета се врши врз основа на целокупна медицинска документација која што ќе ја прибави работникот или доколку веќе се влезе во судска постапка, со тужба може работникот да побарува врз основа на медицински документации, врз основа на извршени вештачења од психијатри, да побарува врз основа на намалена обшта животна активност, врз основа на претрпен страв, претрпен стрес, неспиење, несоница и врз основа на сите тие карактеристики кои што работникот ги имал по извршената повреда, мора работодавачот да му надомести нематериалната штета. Е сега што доколку се докаже дека работникот, дали е тоа градежен работник кој што го земавме за пример или друг работник кој што работи на терен, доколку докаже дека не бил со соодветна опрема, хипотетички зборуваме сега. Што понатаму? Токму затоа секој особено градежните работници мора да имаат заштитна опрема. Во случај да работникот е повреден, а притоа не ја носил задолжителната заштитна опрема, во таков случај работодавачот нема обврска да му исплаќа штета која што настанала по вина и поради невнимание на работникот. Значи во таков случај работникот е тој кој што е сам треба си ја сноси направената штета врз самиот себе. Доколку работодавачот ги превзел сите мерки за да биде заштитен работникот и останатите колеги, во таков случај работодавачот нема никаква вина за сторување на повредата на работникот. За жал, и се почесто има ситуации каде што и работниците извршат, направат повреда, знаејќи дека истите повреда е направена по нивна вина, тоа е самоинициативно, меѓутоа сепак пробуваат да изнајдат начини со барање со сведоци и колеги нивни да кажат дека се повредиле на работно место, па дека се повредиле врз основа на не преземање мерки на работодавачот. За жал, тоа се веќе злоупотреби и на работниците. Да, тоа се веќе злоупотреби, не зборуваме за тоа, туку за случај доколку на вистина дојде до повреда, нема соодветна опрема
кога најавивме за што ќе зборуваме, рековме дека работниците ги уживаат своите права и уживаат, нели, во одморите, во К-15 и се оно што им следува, што доколку не се исполни нешто од тоа или едноставно собственикот на одредена фирма не го дозволува одморот кој што е предвиден со закон или боледување, сите оние права кои треба да ги уживаат работниците, каде се пријавува, како да се постапи. За жал кај нас, веќе и тоа е почеста пракса, се појавува кај работодавачите. Дали, сега не знам дали поради недостиг на работници или поради некои други причини, меѓутоа се почесто работници пријавуваат дека не им е даден користење на годишниот одмор или не им е дозволено да го искористат во целост годишниот одмор, не им се исплатени К-15, празници. Не им се исплатени празници или им исплаќаат К-15 некои минимални износи колку за, само за да има трага дека е веќе исплатен. Во такви случаи слободно можат работниците да си поборуваат своите законски права кои што ги следуваат во преку надлежен суд согласно законските прописи, нив тие права ги следуваат, тие парични средства се исти се тие кои што треба да бидат исплатени, така што треба да се одважат работниците и да поборуваат тоа доколку работодавачот не сака доброволно тогаш во судска постапка да ги исплати тие заедно со камата. Така. Благодарам за одвоеното време за овој разговор. Повторно имаме долги теми, меѓутоа во времето кое што го имаме, се надевам дека им објаснивме на гледачите кои се нивните права. Благодарам, адвокат. Благодарам на вас, имајте убав ден.